денеска ние сме овие денови во посета на повеќе наши општински организации. Присутни бевме и вчера и денеска и во Битолскиот и еве во Гостиварскиот крај. Како опозиција имаме обврска и желба не само да разговараме и со нашите членови, туку и со граѓаните на цела Македонија. Но денеска посетата во Гостивар можеби ќе минаше и без изјава да не се случи тоа што се случи вчера доцна синоќа. И затоа денеска и во Гостивар би сакала да го принесам ставот и на СДСМ и на македонската опозиција во поглед на вчерашното срамно приведување и носење во затвор со полициска асистенција на Томислав Кежаровски. Вчерашната експресна реакција и на судските и на полициските органи, додека Ѓорги Иванов со целата своја фамилија е во Катар, а додека Никола Груевски со целата своја свита е во Индија, е срамен, колку што беше срамен и целиот процес против Томислав Кежаровски и целата судска постапка. Македонија со вчерашниот чин стана една од неколкуте, само неколкуте држави во светот во која новинар лежи во затвор само заради тоа што кажал или напишал нешто што го мисли. Вчерашната реакција покажува дека во Македонија судството е целосно политизирано и е станато инструмент на владеачката партија. Во Македонија во овој момент убици, осудени убици, шетаат слободно по улиците. Во Македонија осудени криминалци се присутни во државни институции и ни кажуваат што и како треба да работиме. За сите нив важи некое друго право. Меѓутоа Томислав Кежаровски експресно ни цели 24 часа откако беше објавена одлуката на судот, мораше подхитно да биде однесен во судот. Само за подсетување, Томислав Кежаровски е веќе околу 20 месеци во притвор, што домашен, што во затвор. И тоа покажува дека власта нема намера да ги слушне ниту еден од апелите кои доаѓа и од меѓународната заедница, ни од внатре во државата. Еве што вчера и денеска коментираат новинарите без граници, рапортери без граници, невладината организација светска, меѓутоа исто така и ОПСЕ и нејзиниот специјален представник за слобода на медиуми. Велат вака, да уапсиш новинар за јавно кажан или пишан збор е неприфатливо во демократска земја. Тоа покажува уште еднаш дека владата на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ одлучи во Македонија да даде нови примери за недемократско владење. Од тие причини, ние сметаме дека Томислав Кежаровски веднаш треба да биде пуштен. Постојат правни можности и тие правни можности им се познати на сите во оваа држава. Затоа повикуваме Кривичниот совет на Основниот суд Скопје 1 да се состане вонредно, како што и вчера работеа вонредно во доцните часови, и да донесе одлука за условен отпуст и за да Томислав Кежаровски уште денес или веднаш утре биде пуштен на слобода. Во Македонија јавно кажаниот збор стана ризик. Ние со тоа не се согласуваме. Ако власта смета дека со ваквото експресно праќање на Томислав Кежаровски во затвор, дека ќе ја претвори во Македонија во уште потивка земја, сакаме да им порачаме дека се излажале. Ваквата одлука само уште повеќе не зацврсти во нашиот став дека со сите сили и со сите инструменти ќе се бориме во Македонија да се врати слободата и да се врати демократијата. И затоа ќе ги повикаме сите граѓани да не седат настрана, туку да се спротистават на ваквото дивеење од страна на власта, да застанат во одбрана на слободата и на новинарите, меѓутоа и на секој од нас поединечно. Ако ја тргаме главата кога студентите и професорите се под притисок, ако си ја гледаме својата работа кога хонорарците ја плаќаат цената за својата независност, ако седиме настрана кога новинарите се апсат и се праќаат на долгогодишни затворски казни и служење во затвор, тогаш навистина нема да можеме да се надеваме на некаков друг однос кога ќе дојдат и ќе чукнат и на нашата порта. И заради тоа опозицијата силно го осудува она што се случи вчера и ќе го поддржиме и Томислав Кежаровски и неговото семејство, меѓутоа и сите институционални и вон институционални инструменти за тој повторно да ја врати својата слобода.